Пет варијанти за компромис од кои едната се однесува на јазикот. Бугарските медиуми, повикувајќи се на свои извори, откриваат детали од предлогот кој премиерот Зоран Заев вчера го ставил на маса во Софија за решавање на спорот. Бугарски 24 часа пишува дека една од формулациите гласи дека бугарите и македонците говорат истовремено на исти јазик, но и на различни, кои се светски признати одделно. А се предвидувала и декларација дека двата народа се братски. Од македонската влада демантираат. Намаса од Илинденска број 2 велат и диалогот. Премиерот Заев денеска од Виена порача дека по примерот со Грција треба да се најде итно решение и со Бугарија. Ние со Грција покажавме дека е возможно и од процес на недоразбирање да излеземе како посилни пријатели. Верувам дека тоа е возможно и со Бугарија, и затоа бараме и создаваме истомисленици за ова наша цел и за ова наше уверување. Дел од експертската јавност поделена околу начинот на кој што се водат разговорите за одблокирање на евроинтегративниот процес на земјава. Резултатите покажаа дека таа посета беше погрешна, бидејќи ништо позитивно не стигна од Софија, туку напротив, вестите кои доаѓаат, кои може да се нарече спекулации, меѓутоа нема ништо во јавноста што нема некаква основа, значи многу веројатно тие се точни. Спремноста на нашата држава да прифати дека јазикот не е ист, тоа значи предавство на фундаменталните, историските и стратегиски интереси на Македонија. Мислам дека таков предлог за каков што слушаме би бил многу ризичен, така што сум релативно скептик по тоа колку е тоа вистина, но ние не знаеме. Не знаеме која е содржината на предлогот, ние де факто не видовме ни која е содржината на португалскиот предлог. Така што тоа допрво останува да го дознаеме. Втората стратегија со која мислам дека отиде Заев во Софија е доколку не се договориме, важен е и начинот на кој нема да се договориме, односно дали ќе успееме да направиме таква атмосфера, пробив во атмосферата, да разговорите после 22-ри продолжат со забрзан темпо, па евентуално политичката влада после 11 јули да може да ратификува методологија релативно брзо. Опозицијата бара владата да објави каков предлог македонскиот премиер доставил во Бугарија. Заев на овој начин покажува дека во преговорите врши национално предавство токму по теркот на договорот од Преспа. Дека македонската делегација во Софија заминала со конкретен предлог за решавање на спорот, вчера по средбата откри техничкиот премиер на Бугарија Стефан Јанев, кој посочи дека истиот веднаш ќе почне да се разгледува. Посетата на премиерот Заев и македонската делегација се случува една недела пред состанокот на Советот за општи работи на 22 јуни и пред самитот на Европската унија на 24 и 25 јуни.